На неколку дена пред Новата година, домовите на култура во Кочани и Штип добија нови директори. Новите кадри се професионални актери од Штипскиот народен театар. Актерот Миле Вртеовски доби четиригодишен мандат да ја води Националната установа Дом на култура Ацо Шопов од Штип, во чии рамки работи и Народниот театар. Во Кочанскиот дом на култура за директор е избрана професионалната актерка од Штипскиот народен театар, кочанчанката Кристина Атанасова Арсова. Таа доаѓа на местото на досегашниот директор Коце Стојменов, кој во оваа национална установа помина два мандата. Новиот директор Кристина Атанасова Арсова најавува реализација на обемна програма во која, како што истакнува, ќе има содржини од драмската, ликовната, музичката и книжевната дејност. Центарот за култура Бели мугри ќе биде домакин и на одбележувањето на Драмскиот аматерски фестивал, кој 40 години постојано е присутен и се одржува во Кочани. Атанасова Арсова најавува и реконструкција на Националната установа Центар за култура Бели мугри во Кочани.